Почитувани граѓани, согласно одредбата на владата за повластена субвенционирана цена на електрична енергија за стопанството, вклучително и пекарниците, како и реалните цени на пченицата, природниот гас и горивата, се донесе одлука за замрзнување на цената на лебот како основен прехрамбен продукт со продажна цена од најмногу 33 денари. Оваа одлука на владата беше донесена во функција на заштита на стандардот на граѓаните и спречување на профитерството врз грбот и егзистенцијата на нашите граѓани. Во блиска иднина опција е замрзнување на цените и на останатите основни продукти, исто со цел заштита на интересите и стандардот на граѓаните. Апсолутно сме убедени дека обидите за профитерство во услови кога владата излезе со сет мерки, директна и сериозна помош за стопанството, се целосно неприфатливи и се обид за директен социјален удар врз интересите, квалитетот на живот на граѓаните. Владата целосно се стави во функција на заштита и согласно институционалните можности и капацитети со директна контрола на спроведување на мерката се обезбеди замрзната цена на лебот од 33 денари во малопродажба. Единствено констатираме дека ВМРО-ДПМНЕ и Левица во отсуство на било каква релевантна политика се ставија во функција на профитерство и против интересите на нашите граѓани, дефинирајќи при тоа тотално отсуство на било какво чувство за стандардот и интересите на граѓаните. При тоа манифестирајќи неискрена желба за политичко профитерство и ситни партиски интереси врз грбот на егзистенцијата на граѓаните. Но тоа е позната приказна која почнува и завршува во партиските штабови, никако во реалниот живот и интересите на нашите граѓани. Кризни профитери имало, има и за жал ќе има и понатаму. За нив секогаш е обезбеден столбот на срамот. Продолжуваме одговорно, посветено и во функција на заштита на интересите и животот на граѓаните, ставајќи ги во функција сите капацитети во реализација на одговорни социјални политики. Твојата природна изворска вода во умна амбалажа. Таа е 100% рециклирачка. Мислиме на природата, на иднината. Мислиме на тебе. Изворска. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Од 1 февруари, зголемување на интернет брзините до 40% без доплата. Сурфањето никогаш не било побрзо и подобро. Инел.